Тоа, за жал, Струмица беше погодена силно невреме во текот на вчерашниот ден. Сите повикани служби, и секторот за внатрешни работи Струмица, и противпожарната единица Струмица, нормално комуналец Струмица, јас како градоначалник, сите советници, дали во населените места, дали во градот, бевме на терен тогаш кога можеше да се излезе на терен. При поројниот дожд, навистина немаше можност што да прави механизација на таков пороен дожд. Секако излеговме, критичните точки беа посетени, таму каде што имаше некакво запушување беше оттргнато. Поголеми материјални штети не се предизвикани на територија на општина Струмица. Ќе видиме сега во текот на денот. Работиме на расчистување практично на наносите од земја кои што ни се случуваат на регионалниот пат кој што поминува низ населено место Куклиш. Дополнително имаше одредени поплавувања во неколку населени места заради претходно затворени канавки во населените места. Овде апелирам уште еднаш да општината ќе излезе во пресрет, да ги исчисти, да ги ископа. Апелирам граѓаните да не ги покриваат и да не ги затрупуваат канавките за одводнување на атмосферските води. Нормално, доколку треба да формираме комисија, да утврдиме доколку има поголема материјална штета, соодветно, како човек стојам на располагање да излезам во пресрет на таквите семејства, но да се надеваме дека ги нема многу.